Значи, започна зголемувањето на цените на откупот на тутун, која е првата компанија која што веќе започна со анекси на договорите и која е зголемувањето на цената? Значи, вака, со зголемувањето на интензитетот на разговори со Министерството за земјоделие, со господинот Цвета Трипуновски и со компаниите, она вродивме со плод. Така да прва компанија која го потхрана тутуно, првата класа на 400 денари е Пашовски. Со тоа што мислиме дека имено денеска откупната фирма Пашовски не информира дека ја покачува цената на тутунот на 400 денари. Со таа разлика, со сите предадени килограми до она ќе му бидат доплатени. Овој пример се надеваме дека ќе го следат и останатите компании, а во интерес на тутунот и тутунопроизводството. Има ли најави од други компании кои што сакаат да зголемат цена и покрај тоа што еве сѐ уште официјално немаат изготвено анекси на договорите? Се надеваме дека ово покачување ќе вроди со плод и кај другите компании ќе дојде до покачување на цената на тутунот. Инаку да ве информирам, значи, заклучно до 7.12., колку се купени килограми на тутун, 3 718 703 килограми во прва класа, втора класа се 13 026 килограми, трета класа 536 килограми. Од купениот тутун исплатен е 40%, со просечна цена 374,71 денар. Сега тенденцијата ќе се зголеми на просечна цена ради тоа што зголемена и цената на првата класа. А знаеме дека сега во моментов се откупува само прва класа. Ова 400 денари важи за прва класа, другите класи не ги зголемија, Пашовски, како? Значи, во моментов е зголемувањето на првата класа. Меѓутоа, пошто се цени само на прва класа, значи просекот оди на 400 денари на сиот тутун. Дали сте задоволни како тутунопроизводители со 400 денари? Се надеваме дека ова е само почеток на зголемување на цената. Што значи тоа? Значи дека ќе има и повеќе од 400 денари? Има ли таква можност? Па има, ние не отстапуваме од нашите барања, ако успееме да онадиме, тоа ќе биде во полза на тутунопроизводителите сигурно. Меѓутоа, мора да бидат задоволни и откупните компании. Имате ли увид колкава е побарувачката на македонскиот тутун на регионалниот пазар? Дали се бара воопшто? Македонските тутуни се барани низ цел свет. Така да ние колку поголемо производство имаме, толку поголем извоз ќе имаме за она. Така да не треба да стрепа компаниите дека не може тутун да го продадат.